Граѓанската иницијатива „Заслужуваме подобро“ денеска беше претставена во Битола. Ова е иницијатива на 75 граѓански организации од целата држава, здружени во рамки на коалицијата „Граѓаните за Македонија“, а има за цел да ги предочи проблемите со кои се соочуваат граѓаните. „Заслужуваме подобро“ е иницијатива која има за цел да ја пополни празнината меѓу граѓаните од една страна и политичкиот дијалог во пржина од друга страна, бидејќи очигледно граѓаните се најдоа затекнати со тој политички договор, колку и да ја води кон прогрес нашата држава тој политички договор, граѓаните останаа на маргините на информирањето, односно останаа неинформирани што во суштина се преговара во Пржино, што се договара, кој договара и како тоа ќе ја извади Македонија од политичката криза. Од граѓанската иницијатива велат дека излезот од политичката криза за граѓаните ќе значи подобар живот. Секојдневно сме на терен меѓу граѓаните, разговараме за нивните потреби, разговараме за нивните пораки и што е она што за нив значи подобро. Исто така, претставниците на оваа иницијатива велат дека Битола заслужува повторно да блесне во полн сјај. Тоа као иницијатива, она што се обидуваме да ги поттикнеме граѓаните да се активираат во решавање на овие проблеми и во покажување на видливост на овие проблеми кон властите со цел нивно решавање и подобрување на квалитетот на живот. Локални партнери на иницијативата „Заслужуваме подобро“ се Младинскиот културен центар од Битола и Здружението на граѓани „За нас се работи“.